Матурантката Елена Богдова од Штип сака да стане микробиолог. Таа сериозно се подготвува за незиното идно образование. Аплицирала на повеќе европски универзитети, зашто сака да добие призната европска диплома. Единствена пречка што ми представува за одам во странство е проблемот со визата. Тоа го тежно студирањето надвор, доколку би немало никакви проблеми повеќето од студентите кои што имаат можности за да студираат во странство би отишли. Другарката на Елена, Марија Наковска, планира да студира информатика на Штипскиот универзитет. Не размислува да студира во странство, зашто ќе биде вториот студент во семејството. Мислам дека имаме добри факултети каде што ќе можеме добро да успееме да го научиме она што треба, а понатаму може ние да се докажуваме и во странство. Во друштвото на Елена и Марија велат дека младите луѓе повеќе сакаат да студираат во странство. Најверојатно поради тоа што мислат дека се потценети странските универзитети за разлика од нашите. Тоа е најчесто заради подобрата понуда која ја има тамука, по квалитетните дипломи кои ги добиваат. Тие таму добиваат попризнати дипломи и мислат дека има подобри факултети, подобро образование и подобри кадри. Со тие дипломи младите можат да најдат подобри места за работа, да конкурираат за повисоки плати. Високото образование во Македонија треба да се реформира за да ги достигне европските стандарди. Од мисијата на Европската Унија велат дека факултетите треба да ги модернизираат студиските програми за да го воведат оценувањето со кредити, да овозможат размена на студенти. Например, вие може да имате програма многу сјајна и добра програма, но ако пазарот не ги вработува вашите студенти, тоа има еден проблем од аспект на поврзување на образовните програми со тоа што постојат условите во пазарот. Ова сум јас, Ана, матурантка со решена дилема. Останувам дома во Македонија. Сакам да студирам односи со јавност. Не ми се чекаше пред амбасади, а им верувам на нашите факултети. На таблото на Штипската гимназија се и фотографиите на Марија и Елена. Марија ќе остане да студира во Штип и верува дека македонските дипломи ќе станат европски. Ако Елена се запише на некој европски факултет, мора да помине уште еден праг – да аплицира за виза.